Да ги слушнеме резултатите на жири комисијата или поточно имињата на наградените. За категорија А, групна маска со 50 и повеќе лица. Прва награда, маска со реден број 37, Волшебникот од Оз, Газели Радовиш, по висина од 1000 евра во денарска противвредност, освоени 69 бодови. Втора награда, маска со реден број 27, Тик Так, Средно општинско училиште Јане Сандански Струмица, во висина од 900 евра во денарска противвредност, освоени 61 бода. Трета награда, маска со реден број 1, Струмички глуварчиња од Средно општинско училиште Димитар Влахов Струмица, во висина од 400 евра во денарска противвредност, освоени 54 бода. И тука имаме уште една трета награда, маска со реден број 18, Ритамот на младоста, Средно општинско училиште Никола Карев Струмица, во висина од 400 евра во денарска противвредност, освоени 54 бода. Категорија Б, групна маска со 30 до 50 лица. Прва награда, маска со реден број 19, Копнеж, Здружение Струма, Струмица, во висина од 600 евра, во денарска противвредност, освоени 70 бода. Втора награда, маска со реден број 13, Струмичка корида, од Општинско основно училиште Видое Подгорец Струмица, во висина од 500 евра, во денарска противвредност, освоени 63 бода. Трета награда не се доделува. Категорија В, групна маска од 20 до 30 лица. Прва награда, маска со реден број 11, Кабаре, Мулен Руж, во висина од 500 евра, во денарска противвредност, освоени 70 бода. Втора награда, маска со реден број 23, Бунтот на Жабјото кралство, Основно општинско училиште Свети Кирил и Методи, село Дабилја, општина Струмица, во висина од 400 евра, во денарска противвредност, освоени 63 бода. Трета награда, маска со реден број 21, Моќите на љубовта, Општинско основно училиште Сандо Масев Струмица, во висина од 300 евра, во денарска противвредност, освоени 50 бода. Категорија Г, групна маска од 10 до 20 лица. Прва награда, маска под реден број 16, Различноста не соединува, Општинско основно училиште Маршал Тито Струмица, во висина од 400 евра во денарска противвредност, освоени 68 бода. Втора награда, маска со реден број 8, Шарени екоактивисти, Општинско основно училиште Маршал Тито, село Муртино, општина Струмица, во висина од 300 евра во денарска противвредност, освоени 63 бода. Трета награда, маска под реден број 14, Курнас баби, Здружение Наора и песни, фолклорна низа Струмица, во висина од 200 евра во денарска противвредност, освоени 56 бода. Категорија Д, групна маска од 5 до 10 лица. Прва награда, маска под реден број 29, Рогови и огнови, Багашовски, во висина од 150 евра во денарска противвредност, освоени 69 бода. Втора награда, маска под реден број 28, Цвеќиња, Китка, во висина од 100 евра во денарска противвредност, освоени 64 бода. Трета награда не се доделува. Категорија Ѓ, поединечна маска од едно до пет лица. Прва награда, маска под реден број 5, Индијанец, Багашовски, во висина од 100 евра во денарска противвредност, освоени 66 бода. Втора награда, маска под реден број 33, Тиквар, Багашовски, во висина од 75 евра во денарска противвредност, освоени 65 бода. Трета награда, маска под реден број 9, Планинско чудо, Багашовски, во висина од 50 евра во денарска противвредност, освоени 58 бода. Категорија Е, со алегориско возило. Прва награда, маска под реден број 19, Копнеж, Здружение Струма Струмица, во висина од 500 евра во денарска противвредност, освоени 70 бода. Втора награда, маска под реден број 11, Кабаре, Мулен Руж, во износ од 300 евра во денарска противвредност, освоени 59 бода. Трета награда, маска под реден број 1, струмички глуварчиња од Средно општинско училиште Димитар Влахов Струмица во износ од 200 евра, во денарска противредност освоени 57 бода. Жири комисијата додели и две стимулативни награди од категорија Ж, награда за најдобра дебитантска групна маска на маска со реден број 3, Цветна градина, Интеграција, Општинско основно училиште Маршал Тито Струмица и Општинско основно училиште Сандо Масев Струмица и маска со реден број 6, Магични празнични здружение на орај и песни, фолклорна низа Струмица во износ од по 125 евра во денарска противредност. Жири комисијата додели две стимулативни награди од категорија В, група од 20 до 30 учесника, на маска со реден број 25, Свемирски брод, средни училишта од Куманово, Средно општинско училиште Гимназија Гоце Делчев и Средно општинско училиште Перо Наков и Општинско средно техничко училиште Наце Буѓони и маска со реден број 31, Пробиштипските рударчиња од Општинско основно училиште Никола Карев, Пробиштип, во износ од по 100 евра во денарска противредност. И ни останува само да ја спомнеме категорија Ж, мислам дека ја спомнав, награда за најдобра дебитантска групна маска со реден број 20, Шеќерното царство на Струмица, Општинско основно училиште Видое Подгорец Струмица Астра, во износ од 500 евра во денарска противредност.